Конечно започна долго најавуваната музичка приказна Рамадановски Family Jewat and Sons. Нарочува Бело Менда е првиот инструментал од проектот. Jewat за следниот период најавува уште неколку новитети. Еден од најпознатите виолинисти во Македонија, Jewat Рамадановски, заедно со неговиот син Байрам, деновиве објавија ново инструментално дело. Станува збор за преработка на старата македонска песна «Нарочува Бело Менде», која што за прв пат е испејана од легендарниот пејач Александар Сариевски. Со ова видео ја започнуваме музичката приказна наречена «Рамадановски Family Jewat and Sons». Овој проект одамна се планираше и ете ова тешко време и не е толку лошо, најдовме доволно време за повеќе дружба и музицирање. Во наредните снимки ќе биде вклучен и помалиот син Тарик, кој што свири на пијано и бас гитара. Истакна Jewat. Вели дека формата е запазена, а аранжманот е направен во помодерен стил. Аранжманот е направен во современ стил, но многу подсетува на класично дело, иако се работи за народна песна постара од половина век. Формата е запазена и одговара на оригиналниот текст. Се со цел, додека слуша, да може секој во позадина да ја подпевнува, додава Рамадановски. Тој искрено се надева дека и ова музичко дело ќе им се допадне на гледачите и слушателите, а за следниот период подготвува уште неколку новитети.